Штипскиот буџет идната година ќе биде милијарда и 20 милиони денари и има силна развојна компонента, изјави градоначалникот Иван Јорданов. Изградба на обиколница од булевар Гоце Делчев до во Ново Село. Изградба и проширување на крстосница во населбата Сењак, на улиците Борис Крагер и Сремски фронт. Изградба на фекална канализација во населба Железничка. Во проектите кои идната година ќе се реализираат во Штип, во голем дел влегува и граѓанската иницијатива, односно граѓанските предлози кои вклучуваат. Се работи за проектите асфалтирање на улици во викенд населбата Плуждино, проширување на постоечката пешачка патека и комплетно осветлување на потегот од населбата Осми ноември до населбата Балканска. Детско игралиште во населбата Сењак. Јавен превоз до сите приградски населби. Освен за трошење, градоначалникот Јорданов денеска зборуваше и за штедење, при што издвои. Ги намаливме претходно предвидените финансиски издатоци за репрезентација и дневници, а тој начин на однесување веќе го гледаат службите преку штедењето и рестрикциите во однос на трошоците по овие основи во изминатите два месеци. Вака предложениот буџет и структуирањето на приходите и расходите за опозицијата беше неприфатливо, поради што оттаму и реагираа со прашања и реплики. Најголем дел ќе ги интересира граѓаните за тоа како ќе се реализира тој буџет и за нивните потреби, дали тие се дел од овој буџет. Во однос на планирањето на и реализацијата на досегашниот буџет, морам да истакнам дека ние денес зборуваме за планирање, а не за реализација на буџетот. За тоа како ќе се реализира буџетот во 2022 година, ќе сведочите вие и јавноста. Сакам да прашам околу делот за спортот. Гледам дека е предвидено 15 милиони денари. Сметам дека тоа е малку пари. Пред да излегувате и да зборувате за одредени факти, добро е да ги прочитате материјалите за кои што земате паушал. По сите дискусии, буџетот сепак беше усвоен во предложената варијанта. Во текот на денешниот ден беа усвоени буџетите на Кочани, Пехчево и Делчево. Основниот буџет на општина Пробиштип е 181 милион денари. Станува збор за развоен буџет, каде што најголем процент ќе се потрошат средства за капитални инвестиции, пред се во инфраструктурата, водоводите и канализационите кракови на цела територија на општина Пробиштип, акцент е ставен и на руралните средини, каде што имаше проблеми во делот на водоснабдување. Делчевските советници за наредната година усвоија основен буџет од 97 милиони денари. Капиталните расходи се планирани во износ од 40 милиони денари или 41,6%.